Силен земјотрес во 13 часот и 19 минути го стресе Охрид со јачина од 5 степени според Рихтер, поточно 12 километри од Охрид и 5 од Косел. Охридскиот земјотрес се почувствува дури и во Скопје. Михаела Димовска е во сеизмолошката обсерваторија. Михаела, Охридскиот тло се тресе веќе десетина дена, но денеска потресот се чини дека беше најсилен. Дали може да се очекуваат и посилни потреси? Така, Тања, од 18 јуни Охрид го потресува повеќе од 1000 земјотреси. Ние се наоѓаме во сеизмолошката обсерваторија во Скопје. До мене е сеизмологот Драгана Черника Настасовска. Добро ни дојдовте во вестите. Кажете ни со колкав интензитет беше овој земјотрес и беше почувствуван и во Скопје? Земјотресот кој што се случи во 13 часот и 18 минути беше со Рихтерова магнитуда од 4,9 и во епицентралното подрачје беше почувствуван со интензитет од 7 до 8 степени според Европската макросеизмичка скала. Значи, епицентралното подрачје, Охридското епицентрално подрачје, епицентрот е на 10 километри источно од Охрид. Покрај ова во епицентралното подрачје со интензитет од 7 до 8, земјотресот е почувствуван низ целата територија на Република Македонија и на соседните држави, со помал интензитет секако на целата територија на Македонија, и во Скопје е почувствуван некаде со интензитет помеѓу 3 и 4 степени според истава скала. Значи 4,9 степени беше овој земјотрес. Да, 4,9 со магнитуда, значи со јачина, 4,9 степени. Со оглед на тоа што спомена веќе на почетокот, во изминатиот период овие последни две недели биле почувствувани над 1000 земјотреси. Има ли простор за страв? Беа регистрирани повеќе од 1000 земјотреси, меѓутоа тие беа почувствувани сигурно некаде околу 50-60 земјотреси, значи со интензитет поголем од 3 и, како што кажав, најсилниот 7 до 8. Дали има причина за страв? Значи, секако земјотресите се една природна појава, ние живееме во Македонија, која што е тектонски активно подрачје, значи треба да очекуваме дека ќе има земјотреси, затоа нашите градби за среќа после скопскиот земјотрес сите се асеизмички градени, што значи тоа дека во случај на силен земјотрес, значи со магнитуда како што беше скопскиот земјотрес 63-та, значи со магнитуда Рихтерова поголема од 6, објектите нема да се урушат, значи човечките животи ќе бидат заштитени. Секако на толкава магнитуда сигурно дека ќе има оштетување на објектите, пукнатини на преградни зидови и така, паѓање на оџаци или некои други оштетувања на постарите објекти, меѓутоа човековите животи ќе бидат заштитени. Дали овој земјотрес од 4,9 степени ќе може да ги активира и другите сеизмолошки активни подрачја како што е скопското подрачје? Значи, експлицитно вака да кажеме не, меѓутоа секако енергијата која што се ослободила од овој земјотрес и од придвижувањето на блоковите на овие пештанско-петрински раседи ќе придонесат за, значи, распределување на енергијата и на останатите раседи во околината и, значи, на жариштата во околината. Тоа не значи дека се разбира дека таму сега ќе имаме интензивни, значи, земјотреси, значи со голема магнитуда. Овие земјотреси, значи што сега се случи од 18 навака, како што повеќе пати кажав, се во рамките на нормалната сеизмичка активност која што ја дава Охридското епицентрално подрачје. Како што кажав, минатите 100 години имало неколку земјотреси со магнитуда 5, што значи ова не е ништо ново што се случува во Охрид, меѓутоа, бидејќи од поодамна не сме имале вака силен земјотрес во Охридското подрачје, граѓаните заборавиле дека има земјотреси. Во едно сакам и да им се извинам на граѓаните на Охрид кои беа видно вознемирени од случувањата, меѓутоа само сме двајца сеизмолози во сеизмолошката обсерваторија. Тоа не значи дека другите се на одмор, значи ние сме само двајца во моментот во сеизмолошката обсерваторија и би апелирала до институциите кои што се надлежни за нашата институција сеизмолошка обсерваторија при Природно-математички факултет, значи да не излезат во преслед со вработување на нови млади и стручни кадри за да можат да се постигнат при вакви случувања, да имаме информации веќе во првите 10-15 минути, значи не само за информацијата, туку екипи кои ќе работат на едукацијата на населението, значи однесување во случај на земјотрес, значи кој што ќе ги приготват луѓето за да
за да не паничат толку многу, бидејќи сосем е нормално луѓето да се исплашат кога ќе има ваков силен земјотрес. Дури ние сизмолози се плашиме нормално, меѓутоа немаме привилегија да бидеме исплашени, него веднаш пристапуваме на кон тоа што треба да се сработи. Така, ви благодарам за разговорот. Ние да се надеваме дека и натаму нема да има веќе вакви земјотреси. На куминатата година на 11 септември Скопје го потресе земјотресот со магнитуда од 5,3 степени.